Учесници скокаат во реката Неретва од стариот мост во босанскиот град Мостар, во натпреварувањето старо повеќе од четири века. Жителот на Мостар, Лоренс Листо, по девети пат ја освои првата награда за беспрекорен скок од 24 метри високиот мост. Мостот е магнет за скокачите откако бил изграден кон средината на 16-тиот век, но беше уништен за време на војната во Босна во 1993 година. Реконструираниот мост беше пуштен во 2004-та, а натпреварувањето продолжи секоја година, привлекувајќи се повеќе скокачи и посетители. Qardaş, içəridən vəkil deyir başlayıb axı. Властите во Азербејџан не им дозволија на новинарите и странските дипломати да влезат во судот во Баку на почетокот на судењето на двајца активисти за човекови права, Лейла Јунус и нејзиниот сопруг Ариф Јунус. Само на новинарите од два провладини медиуми им беше дозволен влез во судницата. Лейла и Ариф Јунус се обвинети за предавство, измама, фалсификување, затајување данок и нелегални бизнис активности. Тие ги отфрлаат сите обвиненија. Меѓународните организации сметаат дека обвиненијата се одмазда поради нивниот активизам. Двајцата обвинети имаат здравствени проблеми и се жалат дека не им било дозволено да добиваат медицинска помош. Ne-am adunat aici, ne-am adunat pentru a da o declarație prealabilă a ANRE-ului. Молдавци во главниот град Кишињов протестираат против планираните зголемувања на цените на електричната енергија и на природниот гас. Поддржувачи на граѓанската организација Достоинство и вистина вчера собираа потписи со кои побараа државниот регулатор во земјата да ја поништи својата одлука за зголемување на цената на струјата за 37% и на природниот гас за 15%. Граѓаните велат дека со зголемувањето на цените им се повредуваат правата на потрошувачите. Unei cereri aparte în instanța de judecată și acum subiectul Пакистанските возачи возат низ улици кои личат на реки и се заглавуваат во кал, откако поплавите продолжуваат да предизвикуваат хаос во голем дел од земјата. Монсунските дождови предизвикаа големи поплави и го нарушија транспортот. Најмалку 12 луѓе загинаа во последните неколку дена како резултат на поплавите во Белуџистан, најсиромашната провинција во Пакистан. Штети се пријавени и во други делови на Пакистан. Таму се поплавени домови, срушени мостови, уништени патишта.